Денеска во градскиот парк во Кочани група млади волонтери презентираа знаење и техники за тоа како се укажува прва помош. Настанот се организира по повод одбележување на Светскиот ден на првата помош. На овогодишното одбележување посебен акцент се става на младите за да научат како се укажува прва помош и заштита. Месец септември го одбележуваме Светскиот ден на првата помош. Така денеска во градскиот парк со почеток од 11 часот, наши млади волонтери кои се обучени за прва помош ќе демонстрираат техники за давање и укажување на прва помош на различни повреди. Денеска имаме симулација на повредени, значи имаме различни повреди, било дробно оживување, крварење од нос, рана, укасаност од куче и така натаму. Така што на случајните минувачи кои се заинтересирани, нели, да научат нешто повеќе, ние сме тука достапни да им објасниме околу самите техники за давање на прва помош. Црвениот крст редовно работи на активности за едукација на населението во делот на првата помош, а оваа година ставаме акцент на младинците. Поседувањето на вештини за укажување на прва помош ги зголемува индивидуалните капацитети на секој човек за преземање на брза акција со цел намалување или стабилизирање на сериозни повреди и ги зголемува шансите за преживување на повредениот.